Членовите на Сдруженијето на почитувачи на личности кои потекнуваат од Штипско Ново село, Македонското патриотско Сдружение Тодор Александров и уште две сдруженија од Велес и Прилеп, денеска во Ново село одбележаа 136 години од раѓањето на Тодор Александров, кој бил првиот председател на историското ВМРО. Тодор Александров е роден во Штип, во Штипско Ново село, на 4. март 1881 година. Веќе македонската историја и македонската научна мисла веќе даваат позитивно место на ликот и делото на Тодор Александров. На непосредна близина на неговата родна куќа веќе е изграден музеј за музеј на ВМРО за Штип и Штипско и таму е поставена воочна фигура од ликот на Тодор Александров. Најголема казна беше за нас што долго време тој беше избегнуван и избришан од нашата историја, меѓутоа историјата наша сега повторно се испишува и оние вистински личности кои го заслужиле вистинското место на пиедесталот во историјата на Македонија да бидат на тоа место и да се постават. На одбележувањето на 136 годишнината од раѓањето на Александров присуствуваше и председателот на МААК Страшко Ангеловски. Тогашната југословенска српска историја сакаше да ги скрие вистинските вредности на овој човек и денеска се поклонуваме на денот на неговото раѓање и очекуваме дека Македонија раѓа и ќе раѓа уште многу македонски синови како Тодор Александров, посебно во овие моменти кога дел од македонците свесно или не се обидуваат да ја раскрчват македонската држава, да го уништат македонското постоење, да го избришат македонското име, да го избришат македонскиот идентитет. Македонските сдруженија кои денеска одбележаа 136 години од раѓањето на Тодор Александров се поклонија на неговата плоча во Штипско Ново село.